Најавата за изградба на автопатот од Скопје до Штип и проширувањето на магистралниот пат Кучани Штип го храбрија германскиот инвеститор Гинтер Капраун, кој врши сериозни подготовки за производство на песок, односно дробен камен од сите фракции потребни во градежната индустрија. Се работи за квалитетни фракции од габро, што ги потврдуваат испитувањата спроведени во соодветни лаборатории, институти во земјата и надвор од неа. Градежниците се задоволни од добиените резултати при изградбата на објекти и патишта, што значи дека годинава побарувачката ќе биде поголема од било кога порано. Паралелно со производството на фракциите песок, во Меристем Тоби размислуваат и на поголема финализација на производи на база на габрото, како еден од најцврстите камења. Веќе се направени мустри од плочи произведени во Германија како исклучително декоративни и долготрајни.